Автокефалната српска црква денес го одбележува најголемиот верски празник посветен на Свети Сава. И во Македонија 18 години по ред овој ден е прогласен за национален празник на Србите во државава. За овој празник граѓаните им посакаа многу здравје, љубов и мир, нарекувајќи ги како браќа и пријатели. Па најверојатно има, има. Нели, братска беме Југославија, Србија, Македонија. Се чувствуваме како браќа, јас студирав таму, така да се најдобро, прво мир, здравје, среќа и се што се сака секој да му се оствари. Па ништо, како не на нас ни посакуваат, ние на не. Таа е на нив најважен празник. Здравје. Здравје, живот, што се. Они за што викаат Свети Сава, српска слава. Таа е најголем нивни празник. Демир Капија, там тоа, се е Срби тоа повеќе. Пепелиште, што е Србија, тоа се. Менталитетот што ни, и Србите живеале сме и ќе живееме со нив. Како една крв. Да, да. Како православни. Па има, како нема. Почитуваат ли се вака со македонци? Да, на Србите. Они се ни браќа на нас, Србите. Здравје. Да. Здравје, среќа, берекет. А јас сум Србинка. Покрај граѓаните, почит на Србите во Македонија им одаде и премиерот Христијан Мицкоски, велејќи дека Македонија мора да се гради и да има економски напредок, а тоа го можеме само доколку сме сплотени. Празникот Свети Сава се празнува 18 години во Македонија, откако со измените на Законот на празници на 8 февруари 2007 година е прогласен за национален празник на Србите во Македонија. И ова го покажува меѓусебното почитување и доверба, како и добрата соработка и негување на односите помеѓу македонскиот и српскиот народ. Вашиот придонес во општеството и јавен живот покажува дека заедно, обединети во заедништво и преку почитување на различностите, културите и традициите, можеме да ја трансформираме Македонија напред, а за граѓаните да обезбедиме подобра и посигурна иднина. Македонија мора да се гради и да има економски напредок, а тоа го можеме само доколку сме сплотени. Затоа цврсто сум убеден дека градењето на соживот, толеранција и пријателство ќе биде еден од вредностите кои ќе бидат нашата водилка за остварување на нашите цели. Почитувани пријатели од српска заедница, ви посакувам убав празничен ден, исполнет со радост. Нека е честит големиот празник Свети Сава, порача Мицкоски. Инаку празникот Свети Сава, роден како Растко Немањик, бил син на големиот српски жупан Стефан Немања. Свети Сава е роден околу 1174 година, како млад заминал на Света гора и со ретка ревност го поминал целиот подвижнички устав. Немања го следел примерот на својот син, па подоцна и тој заминал на Света гора, каде што се замонашил и умрел како монах.